Добар ден пред нас и уште едно ново пролетно издание на Живот со стил, каде што добар дел од емисијата ќе биде посветен на модата. Ќе дзирнеме во новото модно ателје на познатата дизајнерка Мила Кадрију, а ќе ни права друштво и прегови манекенки, фотомодели во текот на емисијата. Ќе зборуваме на вечно прашање како да се обличате за матурската вечер. Дали девојките или дамите генерално во Македонија преферираат повеќе сексапилен, пустан или пак романтичен? Ќе зборуваме на таа тема со Мила Кадрију. Исто така, дали постои висока мода во Македонија? А во текот на емисијата Мартина Симоновска од модно студио Црнокрак ќе не прошата малку до брендот Паоло Бочели за да ни покаже добар шопинг со стил. Во текот на емисијата исто така ќе се запознаеме со поликлиника Дента Ес за широка и убава наснапка. Ја само обявитувам едно убаво разиграно пролетно издание на Живот со стил. Бидете со нас во следните 35 минути. Дефинитивно сексапилен стол. Сега се каква прилика се спрема ова на пример? И на нив не им е лесно. Мал дел се круи тука, ме и тоа поголемиот дел во другиот простор. Ама најчесто фотосесија поради мојот лик. Првата посета на завар треба да ја имаат од најмалата возраст, некаде после втората година. Девојка што знае што сакаш, знае каде да го носи. Имам еден пустан тука за една прекрасна личност. 4, 3, 2, 1. Живот со стил, оваа недела е во новото модно ателје на познатата дизајнерка Мила Кадрију или М. Кутур. Мила, ти благодарам за одвоеното време и просторот во целата гужва. Брканица за матурските фустани, за толку многу прослави. Знам дека си виновна за сите оние девојки кои што изгледаат прекрасно со твоите дизајнерски парчања и честитки за успешната колекција Ривија која што беше патем отворена ово ателје токму со новата колекција. Прво за посетата. Мило ми е што одвоивте вие од вашето време да не посетите. Значи, после колекцијата или после отварањето е хаотично малку. И ние одвај се сновојаме, нели, се уште во просторот. Меѓутоа, самата работа не брка, мораме. Значи, колекцијата помина супер. Не ни очекува, пошто неавме ни многу време да посветиме и како тоа ќе изгле. Меѓутоа, сум задоволна како помина. Да кажам, 80% е веќе продадена. Мислам, што е сепак некој успех и мило ми е, затоа што ова го правиме уште порано, мислам, вакви парчиња, меѓутоа не во колекција. Вечно прашање, Мила, во екот на матурските прослави, матурските вечери, како треба да се облечат девојките за матурската вечер? Така, значи, се се е многу актуелни. Меѓутоа, последниве години, погодува годинава, знаат што сакат, девојките, значи се свои, дефинитивно, не лежат веќе како на свадби. Меѓутоа, како во сите сфери и во модата, нема некои, не знам да речеш, одредени трендови. Тие се менуваат толку брзо, сепак пак ќе се вратам на начинот на кој го носат и како сакат да изгледат. Меѓутоа, доста се одвоени. Значи, овој пат, не ги мешаме веќе со свадби или не знам што, значи се знае матерски фустан дека се одвојува. Помладалачки изгледаат, не толку вулгарни, сексапилни секако, значи тоа е... Нека биде следното прашање, дали девојките за матурските вечери повеќе преферираат романтичен фустан или пак сексапилен фустан? Повеќе за сексапилен фустан, значи тоа име возраста, кај што они се, веќе се возрастни,
се осеќа дека знаат што сакат и знаат нели што треба, меѓутоа дефинитивно секса пионста, да. Во наше друштво ќе бидат и Ангелина Китановска и Ангела Георгиева, кои што ќе ни покажат дел од новата колекција. Па ајде ќе ги поканиме Ангелина и Ангела малку да ни дефилираат овде и да искоментираме што имаме овде. Значи ова што го гледаме е Ангела Георгиева. Една црна тоалета и Ангелина. Што е ова, мила? Па, значи, фустан што го носи Ангелина е мрежа с фустан. Значи, металик, златна боја. Значи, е полутранспарентен, ќе кажам. За една девојка што знае, што сакаше, знае каде да го носи. Фати ми самата колекција се, нели, ја нарековме Girls Night Out. Повеќе за излегување, за различни настани. Но и тоа за млада девојка и... Што има стил, дефинитивно. Така, Ангелина, одлично ти прилега. До мене и Ангела, како ќе го искоментираме, може уште еднаш да станеш за да ја види таа витка линија. Така. Значи, во основа што го носи Ангелина е темно син, чипка, значи италијанска чипка. Има одредени линии, нели шлиц, изгледа предниот дел многу едноставен, делови се полутранспарентни. И има мал отвор на грб, значи прави линии, повеќе доминира конструкцијата, меѓутоа во мал дел и самата чипка доаѓа до израз. Мила, се продава ли висока мода со оглед на тоа што имаме толку многу рачни изработки овде? Дали во М-кутур се продава висока мода? Јас, ако кажам дека 100% се е висока мода тука, значи нема да е точно тама навата. Сме многу блиско до високата мода, до начинот како го прават нели големите мајстори да речам. Но и тоа пред се ние немаме пазар за таква работа. Значи немаме ни цени за едно парче од висока мода. Ми тоа претежно и се работат, особено чипканите работи, везовите, се е рачна изработка, што самата нели висока мода веќе 80%, 90% е рачна работа. Значи има основи, можам да кажам, меѓутоа уште сме далеку. Јас сакам да зирнеме малку во шивална, да видиме што се случува. Знам дека има гужва, дека имате толку многу шивачки и толку многу клиенти кои што чекаат на ред за нивните пустани, па да искоментираме и таму да видиме што е актуелно. Така, тоа би било добро за тоа што луѓето кога дојдат го гледаат само предниот дел и мислат дека е се е толку лесно, дека за еден саат се префуси. Те прашам и за тоа. Па таман да видиме самата атмосфера каква. И сега за каква прилика се спрема ова, на пример? Така, значи за свадба конкретно, кај брат учетка е. И сега дел работиме рачно, дел е плисирано. Колку време треба, мило, за една ваква изработка? Од почеток до крај, со цело работно време, значи 2 недели. Така. Искрено, од крој, од мерки, од седе тие работи. Така, имаме идна невеста. Какви совети најчесто бараат идните невести, мила? Инаку сме во шивалната, да се лоцираме уште еднаш. Толку хаотично само во работилница може да личи. Совети. Совети се од најразлични. Обично и знаат што сакаат, меѓутоа имаме и дел од фустани за да видат што како им стои. Нели, прво е основата, конструкцијата, значи самата кројка каква е, па после нели работиме на детали, тоа шминкањето е на крај. Се барат и корсетски, значи повеќе тој кралскиот стил, значи потежок стил. Барат, меѓутоа тоа е зависи за која просторија. Значи каде они нели ја прават веселбата. И од самиот простор зависи многу. Меѓутоа сега оваа сезона се барат полесни работи. Полежерни, не толку стегнати со корсет, значи полутранспарентни, па изработени со вес со чипка, полелеави во долниот дел, значи не знам свила, тул или па вечната кројка што е сирена. Се некои ги барат исто, доста раскошни, некој поголем пат да имат, некој полутранспарент да се гледат нозете или не знам дел од телото. Мислам се да тоа добро скоцкано и средено. Меѓутоа желбите се од најразлични. Меѓутоа повеќе би одвоила тој кралскиот стил, потежок е со комбинација со вест од чипки, значи раскошен и доста накитен, да се изразам така. И другиот дел е така поромантични, полежерни, значи дали ж дека не е толку средено или не е толку часа потрошени, меѓутоа да, си бара работа. Мила Кадрија, која што секоја недела се грижи за мојот изглед во живот со стил, а можеме да појдеме и кај
дамите кои што исто така се заслужни во дизајнерските парчења со подписот на Имкутур. Милан, како е да се работи со толку многу жени? Бога ми не е лесно. И на нив не им е лесно. Каде се наоѓаме, значи, ајде да се лоши. Шивалната. Значи, претходно беше крајачница, ова е шивална. Тука просторија, кај што и имаме машините, кај што се спојуваат работи, мал дел се крои тука, ме и тоа поголемиот дел во другиот простор. И местењата. Ние имаме доста местење, не оди се шаблонски кај нас. Значи, самите сукни, самите раскошни фустани, да се е со местење на кукла. Ќе ги поздравиме сите овде и ќе се вратиме пак во нашето убаво катче. Ангелина Китановска е со нас во Живот со стил, веќе препознатливо лице од ТВ екраните. Ја имате гледано на многу телевизиски реклами, на се што се продаваш како фотомодел или пак ликот го продаваш, Ангелина. Да, најчесто заради тоа што ја немам доволно висината за да бидам манекинка, иако имам работено на ревии до сега. Ама најчесто фотосесија поради мојот лик. Не зависи сега. Кај мене има многу трансформации. Сум била од панкерка до невеста. Така да, иако најчесто ме земаат за понижни работи, како за елегантни фустани, тоалети, венчаници и слично. Така, имаш само 22 години. Кои успеси ги бележиш во твојата досегашна кариера како фотомодел, Ангелина? Па, дури и првата фотосесија, иако не работам многу долго време, почнав пред 4 години со голема пауза, константно работам веќе една година. Првата фотосесија ми беше за Мила Кадрију. Ангела Георгиева, исто така често пати ќе видиме на Моден Викенд Скопје. Колку време учествуваш на Фешн Викенд Скопје, Ангела? Па, можам да се пофалам дека речиси од самиот старт, веќе 5 години работам активно на Fashion Week. Така. Твои поголеми успеси, дали си имала излегување и надвор од Македонија? Да, се разбира. Имам учествувано 2 пати во Кина на избори за убавина, како и работено 3 пати во Истанбул. Со тамошни моднеги. Во друштво на Виктор Цветановски, како кастинг менеджер на Моден Викенд Скопје, ти благодарам за учеството во Живот со стил и одвоеното време. Виктор, има ли посебни стандарди за кастинг на Fashion Weekend Скопје? Какви девојки се бараат на Моден Викенд? Оно време на оној класичен, типичен кастинг е веќе изминато. Сега во денешно време спремаме портфолио, каде што има детална информација за девојките, како пропорции и фотографии. Се прави селекција од страна на дизајнерите и подоцна нели ги викаа девојките на фитинг. И после фитингот се прави нели потврдување или одбивање на девојката.
Веројатно се слушнале досега за колуарки, жени кои живеат во друштво на помлади мажи. Меѓутоа, во природата машко-женските односи се дека фрејерите треба да бидат постари од жените, бидејќи тие треба на нив да бидат подпирач, поддршка и секогаш во секоја ситуација да имаат решение или излез. А тоа сигурно не можете да го очекувате од некој кој има помалку искуство од вас. Па доколку покрај себе сакате мудра и зрела глава, побарате посериозен партнер. Еве неколку причини поради кои би требало тоа да го сторите. Животното искуство покрај шармот и елоквентноста со себе носи љубовна зрелост. Мажот кој проживеал многу успеси и падови во љубовта, многу добро знае што сака од својата партнерка. Ако се заљуби, ќе направи се како би го поминал со вас остатокот од својот живот. Кога искусен маж одлучи да се врзе, приоритет му станувате вие, а не работата, пријателите и забавата. Животното искуство со себе носи разбирање и толеранција. Мажот кој запознал голем број различни жени, многу подобро го разбира нивното размислување, желби и потреби. Поради тоа, ако вас ве разбере кога сте нервозни, тажни или кога едноставно ви треба време само за себе, тогаш тоа ќе биде изграден маж кој поминал и сито и решето. Мажот кој зад себе има животна приказна збогатена со работни предизвици, патување, хоби и знаење, има богато животно искуство кое, ако е заљубен, секако дека ќе го пренесе и на својата партнерка. Ова е Живот со стил, а сега ќе имаме мала прошетка низ поликлиника Дента Ес, каде што ќе се запознаеме со услугите кои што ги нуди оваа поликлиника. Благодарение на нивната дентална грижа редовно ги добивам комплиментите за естетиката, за убавата насмевка. Но јас ќе надополнам дека не е само до убавата насмевка, туку е и до здрава уста. Доктор Слободан Георгиев, 11 години во служба на оралното здравје, покрај образованието, тука се голем број на симпозиуми, конгреси, овде кај на све во странство, следење на светските технолошки трендови. Колку кај нас пациентите се едуцирани во однос на новата технологија? По првин да ви се заблагодарам за тоа што сте гости кај нас во поликлиника Дента Ес. Чест ми е да ви имам тука, затоа што едноставно сметам дека вашата емисија е прекрасна. Сакајќи да им помогнеме на пациентите, морате да излезете надворот Скопје, односно и пошироко во Македонија и надворот на Македонија и да ги научите одредени процеси и одредени достигнувања кои што во светот се работат итекако многу. Така да, едно од, да речеме, предностите на Дента Ес е тоа што има, јас често пати велам како во ресторан големо и обсежно мени, има доста услуги кои што се нудат на нашите пациенти. Моето прашање за вас ќе биде, кои се услуги ви нуди поликлиника Дента Ес? Поликлиника Дента Ес е представа стоматолошка поликлиника која што се занимава со специалистичка дејност стоматолошка, тука спаѓа стоматолошка протетика, орална хирургија и ортодонција. Меѓутоа, така се занимаваме и со обшта стоматологија, сите конзервативни третмани, композитни реставрации, парадонтолошки третмани исто така. Работиме малце понапреден систем на парадонтална хирургија, исто така се вршиме услуги од аспект на рентгенолошки испитувања, односно имаме панорамикс дигитален за анализа на забите и планирање на терапија. Доктор Елена, една од услугите е едукација за доктори. Што значи ова? Едукацијата за доктори произлезе за спонтано и од нашиот ангажман, да речем, со работка со повеќе европски партнери во повеќе сегменти. Еден од сегментите е ортодонција, па како опинион лидер за Европа, Азија и Африка, јас почнам да држам едукација за нарушување на темпоромандибуларниот или величен зглоб, како и за посебен ортодонски систем, демо систем. Од тука понатаму со нашиот развој тој произлезе и развојот и едукацијата за хиалуронски пилери и ботокс со нашите соработници од Белград, а од поново време и веќе во протетскиот и имплантолошкиот дел кој што го држат доктор Виктор и доктор Слободан како едукација за поставување на импланти. Имплантите веќе се прифатија во светот. Колкава е довербата од пациентите со оглед на тоа што многу малку специјалисти работат со имплантологија?
Но добро, не би се согласил, сметам дека веќе имплантологијата е гранка која што доста се работи и најверојатно и нината е натаму во замената на завод со соодветен имплант. А така да поголемиот број од пациентите веќе се запознаени со имплантите и најчестите прашања да тоа се дали се прифаќаат или не ги прифаќаат. Имплантите се добро прифатени од човечкиот организам, изработени се од високо квалитетен титаниум, така да во однос на прифаќањето немаме практично проблеми. Најчестиот ортопедски проблем со кој се соочуваме од специјалистички аспект секогаш е недостатокот на зави. Недостатокот на зави се надокнадува на различни начини. Значи тоа може да се надокнади со мостови, со коронки или пак со имплантанти, малце посовремен третман. Од друга страна, значи се појавува нов бран во стоматологијата, тоа се вика дизајн на насмевка. Тоа е гранка на естетска стоматологија, всушност, кој што се базира на реконструкција на насмевката, комплетно лицева естетика и лицева хармонија. Се грижите и за најмладите, кога започнува грижата за оралното здравје? Колку треба да се биде и психолог? Со оглед на тоа што нели децата знаат да се плашат од бел мантил? Значи, со децата треба да бидете најголем психолог и треба да ги првиот суда, да кажам, првата посета на завар треба да имаат од најмалата возраст, некаде после втората година, без разлика дали имаат симптоматологија, не и така натаму. Значи, дечињата треба прво да дојдат, да се запознаат воопшто што е стоматолог, како изгледа една стоматолошка ординација. Најчесто ние при првата посета само може да ги повозиме со столче, да им надуваме балон, да нацртаме нешто со нив, да изчеткаме ногти, дури не ги четкаме ни забите. Така да треба да се создаде еден однос меѓу стоматологот и децата, бидејќи тоа се гради и во иднина кога веќе ги имаат проблем децата со стекнатата доверба, а верувајте децата стекнуваат најлесно доверба и се најверните пациенти, веднаш ќе седнат и при првиот проблем нема да имате проблем со соработката. Дали за да се реставрира насмевката потребно да се изгубат зами, докторе? У суштина не. Не секогаш е правиот одговор. Затоа што моментално се развива нова генерација на материјали кои што не бараат брусење на заби со тоа автоматски губиток на зубна субстанца. Така да од аспект на порцелан, народски што е кажано, керамика, значи има нова генерација која што може да се испече и да се изработи во толку тенок слој да за забите буквално не мора воопшто ни да се пипнат, ниту пак да се оштетат на било каков начин. 11 години поликлиника Dentaes, тим од 18 луѓе, дали ова бројка е клучот за успех, рецептот за успех или сосема нешто друго? Па многу тешко прашање, искрено кажано. Ние почнахме со мала, помала ординација од околу 40 квадрати. И знаете како, секојдневниот труд и посветеност на пациентите, а и барањето на конгреси во Македонија и надвор од Македонија, како да се решат проблемите и како полесно и поудобно да се завршат сите проекти, може би е и клучното решение, односто клучниот одговор на ова прашање. Сите велат дека таа интима во 40-50 квадрати е прекрасна, преубава. Таму се чувствувале најтопло и најдобро сместени, ајде или најдобро служени. Но нашата цел и нашата визија е сепак да донесеме многу поголем избор и многу подобри и по комотни, комфорни методи за лекување на нашите пациенти, односно за справување со нивните проблеми. Секогаш убаво искуство имаме овде. Благодарам. Исто на мене, ми беше задоволство, затоа што естетиката потекнува во здравјето. Бабата од Невесинските пустини, овде со Мила. Мила, знам дека сите ти се посебно драги, меѓутоа можеме ли барем еден пустин да избоиме венчален, кој што онака ти е посебно драг? Сезонава ми е тешко да одвојам, затоа што на вистина ме не се са така префинет вкус и посебен начин на носење на венчалните пустини. Имам еден пустин тука за една прекрасна личност. Што е спецификата, мораме да искоментираме. Самиот дел е на транспарентна основа,
изработен од две чипки, значи едната е француска, другата е по-кралска, значи по-густа, и има родзени кристалчиња и монистри. Значи плюс има рачен вес. Рамениците се доста истакнати, има многу интересна линија на грб позади, има една преубава косина, што на тело стои преубав. Значи истакнува и струки, значи гради, прави раменици нормално и плешките во овој дел ги истакнува. Влазисимо на тој што има оваа невеста. Така. Има едно плетенче, како кажеш, за одблежување на струкот. Значи долниот дел е изработен од втора француска чипка, не везана, и е потфатен така во вид на како пеперотки. Но има и посебен дел за во црква, долг, значи затоа што ова предниот дел е краток. И за во црква исто изработивме специјална фалта. Тоа ни беше. Еве на пример. Колку добро би ми стоела ова. Не треба да чекаш. Да. Мислам дека треба да те посетам многу брзо. Ајде. И ова специјална палта од втората чибета, по-кралската. Ова само го носи за во црква. Делот нели на церемонијата и после се вати. Така, супер. Во делот на невестинските фустони, јас ке поканам и Ангела, која што се фотографира во моментот за да си покаже самата на себе колку добро и прилега овој невестински фустан. Мила, што е ова? Ангела, преубаво изгледаш. Ова се... Ова е мојот фаворит исто. Да, мило ми. Фустанот е едноставен, значи само грбот е отворен, има дел од рулка, шлиц напред. Има така, значи скромен, да речам, крој, меѓутоа е доста богат со детали. Значи има една основа од шљокава чипка, изработена е со бисери во горниот дел и само попрскана во долниот, а е на транспарентна основа со шија. Значи времено и романтичен и истовремено и сексапилен. И за многу пригоди може да се искористи. Не мора само да биде оба како венчален фустан, туку може и за некоја гламурозна... Посебен настан, да, шо поредки се кај нас, ама има. Одлично. Ангела, Ангелина, можеме да ја погледнеме сега. Што е ова, Мила, исто од нова колекција или нешто од претходна? Ова е исто дел од новата колекција. Меѓутоа и претходија два проекти на оваа колекција. Тоа се работеше почетокот на март за Туна и за Елена Ристевска. Значи, тие се дел од, не знам, нивните проекти, што има фотосесии и така надаму. Ова е, значи, чипкани панталони, транспарентни, и само еден топ на место бојато покриен со памучна чипка. Така. Можете и понатаму да ни го разубавувате кадерот, нели? Милан, како жена која што го диктира модниот стил, како според тебе треба да изгледа една жена со стил? Значи да е индивидуална, да знае што сака, не мора да е толку слепа по модните трендови, што секако ние нас ни влијаат на некој начин. Ми тоа да знае што сака и начинот на кој го носи. Значи да е задоволна со самата себе. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe, мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Elite Кафе. Здравјето, тоа беше нашата визија од самиот почеток, бидејќи пациентот не е само запизавало, туку имаме сосема поинаков концепт, еден мултидисциплинарен концепт во целото лекување на нашите пациенти. На тој начин формиравме тим кој што поруга специјалисти од областта на ортодонцијата, оралната хирургија, имплантологијата, протетиката и нашиот тим од општи стоматолози кои се грижат за пациентите да целосно бидат згрижени на секое ниво.
традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe, мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Elite Кафе. За стил на домување, живот со стил, иновација, ги имаме градежната компанија Adora Engineering, лидери во градежништвото, а го имаме и Скопје на дланка. Каде се наоѓаме во моментов, Душко? Здраво, Елена. Во моментот се наоѓаме на вистинското место што представува врвот на урбаното домување и светскиот бизнес стил во Скопје. Моментално сме во нашиот најнов комплекс Adora Flatiron Скопје, и тоа се наоѓаме на последниот 16-ти кат, кој што представува пентхаус кат во ексклузивниот премиум стан, кој што гледа на три страни, тоа е према водно, директно према центарот на Скопје и према Скопска Црна Гора. Инаку, тука сме по повод нели наградата, признанието Adora Engineering добитник на светската награда The Beast 2016 година за иновација во домувањето. На што се должи оваа награда која што беше наодамна, значи доделена во Монте Карло? Токму така, Елена, оваа награда која што беше доделена овој викенд во Монте Карло, која што по некоја случајност представува врвот на стилот на домувањето во светот и квалитетот на домувањето, се должи на иновативноста која што проектантскиот тим во соработка со реномирани дизајнери и архитекти од европските држави ја вложија во нашите Adora Flatiron Скопје и Adora Diamond Garden, кој што се наоѓа во Скопски Карпош Тафталиџе. Во поглед на стилот на домувањето, каде што централно место во овие два објекти имаат атриумите во објектите, кои што се оплеменети со материјали на дрво, природен камен, зеленило и амбиентално осветување, кои што пред се служат како извор на природна светлина и свеж воздух во внатрешноста на објектите, но исто така и ќе представуваат простори за заедничко дружење на станарите, што ќе им дават на станарите чувство на удобност и топлина. Така, ова е веќе 14-та награда за компанијата Adora Engineering. Колку ви се важни овие награди, Душко? Овие награди ни се многу важни, бидејќи овие награди се валоризација на нашиот квалитет и труд кој што ги вложуваме во иновациите. Покрај стилот на домувањето, исто така, оваа награда се должи на иновациите кои се применети во квалитетот на домувањето. Ете, еден нов новитет кој што ќе биде посебен за овие два објекти, ви го извојам што ќе биде звучната изолација до 63 децибели, што чисто за илустрација представува 80% над македонскиот стандард, кој што успеавме да го создадеме преку креирање на иновативен мултисоен состав на ЗИД, што за нас е и за Република Македонија големо достигнување. Има ли ова место цена? Па искрено за мене би рекол дека нема цена, но секако живееме во општество што е пазарна економија, така да во денешно време се си има своја цена. Ке посакам и понатаму успеси за сите иновации и награди, медиумска поддршка комплетна од Живот со стил. Затоа што ова е еден вид на стилно живење, стилно добување. Благодарам. Ова е, мислам, буквално олицетворение на твојата емисија Живот со стил. Ова буквално представува Живот со стил. Со Мила Кадрија во новата модна ателје М Кутур во Живот со стил. Мила, сите мислам дека во модниот свет рози цветат. Колку е тешка, колку е исплатлива оваа работа? Како секоја за најчиска работа и нашата работа има своја тежина. Нормално е, значи, не е само шиењето и работата, ме е предоколкодувањето за одредена личност. Значи, има повеќе фактори тука. Уште не е исплатлива ке нас, искрено. Значи, наведом личи многу скапо за еден фустан, не знам, многу пари се трошат, меѓутоа самите материјали, самата работа, не може кај нас да се наплати нешто што го гледаме, нели,
не знам, во Италија или не знам, во Њујорк. 10 години на модната сцена во Македонија, многу среќни времења, многу работа, но и кризни моменти во од аспект на економската криза, нели, која што ја зафати цела Македонија. Кога би нас правила осврт на она што го имаш сработено до сега, кој е твојот најголем комплимент кој што си го добила? Не знам, добивам секојдневно навистина многу комплименти. Мислам, не дека тоа те држи, него ти дава сила да продолжиш. Без оглед на тоа колку е тешка работа, да. Не знам, задоволни клиенти. Кога ќе видам насмевка, тоа ми е најголемиот комплимент, искрено. Да, ја само ќе дадам комплименти за оваа колекција која што ја имаме овде, што ќе искоментираме, например, оваа сукња која што ја имам носено во Живот со стил. Тоа се пачање што ги имаме за, нели, посебни прилики, за модене како мини колекција. Нели, зимскиот период, јануари, февруари, март, кој има помалку гужви, тогаш изработуваме. Не само таа лето, што што ни останува време, си го искористуваме. Меѓутоа, сега е периодот кај што скоро се е продадено. Така да, треба да сработиме нешто ново. Кој влучни работи треба да има секоја девојка во низиниот гардеробер, Мила? Така, ќе почнем од кондори, накит и фустан, секако, според мене. И многу детали, нели, многу други работи, меѓутоа тие се главните. Ти благодарам за двојното време, за крај твојот рецепт за среќен живот, за целата публика на Живот со стил. Не знам, да бидат среќни луѓето без никаква причина. Да се смејат многу, да облечат тоа што нив им одговара и да го работат тоа што сака да го работат. Така, ти благодарам за одвоеното време, една убава пролетно разиграно, шарано и модерно издание на Живот со стил. Ние се гледаме точно за 7 дена. Поздрав!